Сакам да ја информирам јавноста дека денес е регистриран уште еден позитивен случај од коронавирус во нашиот град. Се работи за 36-годишен кавадарчанец, кој за прв пат се јавил на преглед во инфективната амбуланта во нашата болница на 9 април со симптоми на лесно покачена температура, чешење во грлото и малаксаност. По направениот специјалистички преглед, пациентот е упатен на дополнителни лабораториски испитувања и рентген на бели дробови. Утврдено е дека наодите од овие испитувања се уредни. Препишана е соодветна симптоматска терапија и совет за домашно лекување. Заради симптомите, кои се карактеристични за ковид-19, лицето веднаш е упатено во Центарот за јавно здравје Кавадарци, каде што му е земен бриз од грло и нос. Потоа, од страна на епидемиологот, по протокол, даден е совет за самоизолација во траење од 14 дена. Денес, по добиениот позитивен резултат, пациентот е контактиран од страна на нашиот инфектолог, при што е добиен податок дека истиот е без никакви симптоми и се чувствува добро. Консултирана е веднаш инфективната клиника во Скопје за овој случај и од таму е потврдено дека пациентот во овој момент нема потреба да се хоспитализира. Дадена е препорака истиот да остане на домашно лекување во траење од 14 дена, со назнака да биде во секојдневен контакт со матичниот лекар и за било каква промена да се консултира нашиот инфектолог. Во Центарот за јавно здравје Кавадарци извршена е епидемиолошка анкета за лицето, контактите се веќе утврдени, кај сите се земени брисеви и истите се испратени на испитување. Ја користам оваа прилика да им ги честитам велигденските празници на сите наши граѓани и уште еднаш да упатам апел доследно да се придржуваат до препораките и мерките за заштита пропишани од страна на владата, посебно во деновите кои следат.